И здраво ми предплатници, здраво на сите што не се мои предплатни. Добродовте во денешното видео, шкренете се сите што не сте мои предплатни. Пошо следат редовни видеа, секој тор ден, не, како му дајаја. Така да, на секој втор ден. Денеска правиме долго очекуваното предизвици во базен. И одбрав најкреативните, тие што ми се свија највеќе. What the fuck, почна да врне, не ми се видо. Видете го облако, колко е глуп. Нишо ти да камерата. Значи е, видете. Зашто бе, брат? Баш кога ќе треба да снимам? Значи, сега се фрламе штица или даска, шо би рекла мајка ми. Никад не сум се фрла овака, пошо. Лелеј! Абе, Сара ќе ме пече? Ќе ме пече? Мислам дека не знам. Четири. Ама пукнув, пичко, мате. Значи сега се облекувам мојата највели комбинација. Сега ќе видите која е мојата највели комбинација. Не. Ова е најбољата комбинација и со оваа сега ќе се фрлам во басен. Одиме. Правиме нешто интересно со мојата комбинација. Това ќе биде контра. Кој не знае што е контра, сега ќе дознае. Иначе, не замирувајте со овие позади, они не су видео. Мамо, знаеш што е интересно? Цел ден нигде ги нема. Таман зимам камери и ги гледаш што таму излага човек и ќе се бања. Знаеш што треба на тата му направиме? Пренк треба му направиме. Чуеве со купајки ќе се бања, бе, типа. Со купајки ќе се бања. Избор, знаеш кој се лепи ова за мене? Значи овој челендж е успешен. И стандарт, само со тоа се заврши. Може? Може ли сите заедно? Може! Сега ќе пробаме, значи со татко ми! Да го прекриваме, да го гњуриме до там. Тири. Па ме уте па со ногата. Он претакло. Шо? Па ме уте па со ногата. Е, како не тоа? Тоа би било тоа, дечки, за овидео, се надам дека се допадна, се надам дека уживавте. Морав тука да го дојдам до базенот, пошто сум немал одјава, не знам како ми прекинала камерата со снимање и многу ми е жал. И се надам дека ви се допадна ово видео и ако е кратко, ставете лайк ако сакате уште ваков тип на видео. Гледам во некој народно видео, сега одам веќе да спијам, пошто не можам да стојам. Чао.